Добар ден во дневникот на регионалната телевизија О2 денеска ќе гледате. Председателот Ѓорги Иванов е во посета на Унгарија и оттаму председателот повтори дека без откажување од иранската платформа нема да додели мандат за формирање на влада. Председателот искажа јавна благодарност до Унгарија која што покрене иницијатива со барање до Советот на Европска унија да се отфрли и осуди иранската платформа. Охридските средношколци дадоа поддршка на иницијативата за заедничка Македонија. Санација на ударните дупки за патниот правец Охрид Кичево представуваат опасност за вработените во јавното предпријатие Македонија пат. Жителите од улицата Мирка Гинова бараат да се реши проблемот со неасфалтираната улица. Котвестек фестивал од 7 до 9 април ќе се одржи во Охрид. 20 март се одбележува како светски ден на оралното здравје. Основното училиште Живко Чинг од Велгоште денеска ќе го одбележи својот патронен празник. Во дневников избор на вести од светот и спортот започнуваме вообичаено со трите настани кои што го одбележаа денешниот ден. Председателот Ѓорги Иванов од Унгарија порача, без отфрлање на платформата нема мандат. Работниците на Македонија пат се соочуваат со опасност при крпење дупки. Велика Британија на 29 март официјално го започнува Брекзитот. Да, ова е првиот дневник на регионалната телевизија О2. Започнуваме со настаните кои што премалку ги најавивме. Председателот Ѓорги Иванов е во посета на Унгарија. По средбите со председателот на Унгарија Јанош Адер се одржи пресконференција на која што Иванов уште еднаш повтори дека без откажување од иранската платформа нема да додели мандат за формирање на влада. Ургентно потребно е конститутивната седница на собранието на Република Македонија да биде завршена, да се избере претседател и да можат активностите кои ги имаме како држава нормално да ги спроведуваме. Ние сега ни се блокирани и локалните избори, но веќе се ближи рокот кога завршува прогласената кризна состојба на јужната и северната граница поради илегалната миграција. Значи тоа е неопходно, а второ е мнозинството да се откаже од тиранската платформа за да може да го добие мандатот за да се формира влада која ќе почне да се справува со сите овие предизвици. Ја тоа јавно го кажав, има правни пречки, правните пречки би се совладале доколку заврши конститутивна седница и политичка пречка да се отфрли и да се осуди платформата од Тирана. Јавна благодарност до Унгарија кој што покрене иницијатива со барање да Советот на Европа да се отфрли и осуди тиранската платформа искажа македонскиот председател Ѓорги Иванов на денешната пресконференција со неговиот унгарски колега Адер Јанош во Будимпешта. На средбата помеѓу Иванов и Јанош разговарале за политичката состојба во Република Македонија, како и за можните излези од оваа криза која што земјата со години ја држи во заложниство, јави известувачот на МИА. Иванов, како што нарече, му укажал на тоа што досега тој имал превземено како председател на Република Македонија и она што му го овозможува Уставот на Република Македонија. Во контекст на тоа, председателот додаде дека за разлика од уставните и другите држави, нашиот устав е недоречен и имаме голема уставна празнина за вакви состојби кога не може во првиот обид да се избере влада. Иванов, одговарајќи на новинарско прашање, посочи дека ургентно е потребно конститутивна седница на собранието на Република Македонија и таа да биде завршена што поскоро за да се избере председател и да можат активностите кои што ги имаме како држава нормално да се спроведуваат. Шефот на македонската држава рече дека очекува Европската унија и НАТО внимателно да ја разгледаат реалноста со која се соочува Македонија и нашиот регион и во овие тешки моменти да испратат силна порака за нашата европска и евроатланска перспектива, а не да ја блокираат Македонија и ова е статус кво состојба со евроинтеграциите во Македонија да предизвикува огромна фрустрираност кај нашето население, истакна известувачот на МИА. Охридските средношколци дадоа поддршка на иницијативата за заедничка Македонија. Тие попладнево со напуштање на наставата и мирен протестен марш низ централното градско подрачје го изразија својот револт од одлуката за прифаќање на албанската платформа и воведувањето на двојазичност на целата територија на Македонија.
Охридските средношколци денеска ги напуштија училишните клупи и со протестен марш дадоа поддршка на иницијативата за заедничка Македонија. Повеќе од стотина ученици од четирите охридски средни училишта со развиорени македонски знамиња, скандирање Македонија, Македонија и пеење патриотски песни го изразија својот револт од одлуката на СДСМ и албанските партии за прифаќање на албанската платформа и воведување на двојазичност на цела територија на Македонија. Денеска протестираме против тиранската платформа, што е наложена од некој политички партии. Ние сами се организиравме за протестот, никој не ни наложи. Ке идаме секој ден во среда во исто време за да заштити имунитарноста на Македонија, во младите е силата, сите сме средношколци, кои што сакат, мој да не подржит, од средношколци најпоје сакаме, студенти, сите да ја заштити имунитарноста на Македонија, среда во исто време на исто место, исто ке имаме протести, никој нема да ни забрани. Ке продолжиме се додека не се отфрлит тиранската платформа. Нема ни хан да ја наложуват, не се тие никој да ја наложуват Македонија. Македонија е една, за оваа татковина си имет пролејано многу капки крв. А ние сме тука многу ученици, гледамо сите различни училишта. Браво, ќе речам, ние сме македонци пред се, христијани не е битно, имат и муслимани можда не е битно кое шо е, ние сме тука за заедничка Македонија. Да кажеме не на платформата од Тирана, која што ние подметна Еди Рама, и Хан и останатите да не вршат притисок на Ѓорги Иванов, затоа што Иванов правилно постапи што не му го даде мандатот на Зоран Заев, пошто Зоран Заев сака да направи Македонија голема Албанија ќе му направите. Па нема да му дајме. Средношколците најавија дека со протестите ќе проложат среда. За граѓанската иницијатива за заедничка Македонија претходно поддршка дадоа и студенти и средношколци од многу други градови низ државата. Јавното предпријатие Македонија пат ги крпи ударните дупки на магистралниот пат Охрид-Кичево, но при работењето вработените во Охридската секција се соочуваат со несовесни возачи поради што е загрозена нивната безбедност. Санацијата на ударните дупки на патниот правец Охрид-Кичево представува опасност за вработените во Охридската секција на јавното предпријатие Македонија пат. Несовесни возачи честопати ги управуваат моторните возила со брзина над дозволената, поради што се загрозува безбедноста на работниците, дотолку повеќе што на овој потек се одвиваат градежни активности за новото автопатско решение. Пошто е мало постојан, реков дека, пошто се изградба на нов автопат, ограничено со максимум 50 км, 40 на одредени места, кај што е 30, али да ви кажам, никој не ги гледа тие. И кога имаме доста проблеми, значи кога крпиме ударните, значи со големи брзини, значи се движат возилата и представа опасност и за самите вработени. Значи критично е да се крпет, па во иднина ќе ги санираме и тие со поголем број на луѓство. Раководителот на Охридската секција на Македонија пат Крсте Ташковски не исклучува можноста во иднина да побара и помош и асистенција од надлежните институции, додека работниците на предпријатието ги изведуваат необходните активности за санирање на ударните дупки на фреквентниот патен правец Охрид-Кичево. Неасфалтирана улица и нефункционално улично осветлување се проблемите со кои што се соочуваат жителите од улицата Мирка Гинова веќе подолг временски период. Тие бараат од надлежните да превземат мерки за нивно што поскоро решавање на овие проблеми. Жителите на улицата Мирка Гинова се жалат на неасфалтираната улица која води до нивните домови. Велат дека еднаш бил поставен тампон, но целиот се ископал и останале само огромни дупки кои им прават проблеми при поголеми врнежи. Бранко Вранишковски, жител на оваа улица, вели дека овој проблем се провлекува веќе 6 години. Во улицата се гледат каква е цело време, кога има душ, тоа е поплавена, рече си. Пошто цевкава изгледа мал профил, преливат водата ни шактите и цела улица е под вода. Некогаш дури се случуваат и в куќа да влезат камен, например, подрум влезе вода. Покрај проблемот со неасфалтираната улица, жителите на Мирка Гинова макамачат и со осветлувањето. Кога за улично, ланска година беше со снегот и така остана. Бандерата е тргна, светлото го тргна и така остана.
За овие проблеми на жителите од овој дел на Охрид се обративме до надлежните во секторот за комунални дејности, сообраќај и улици при Општина Охрид, но и покрај нашите напори, до затворањето на дневникот не добивме нивни став. 27 тима ќе учествуваат на 32-тиот часовен технолошки натпревар во развивање на технолошки идеи во рамките на Котвестек фестивал. Ќе учествуваат околу 400 ученици, пред кои што ќе говорат реномирани технолошки бизнес експерти од Соединетите Американски држави, Велика Британија, Шпанија, Данска и Македонија. Ќе се представат 15 стартапи. Фестивалот Котвестек фестивал ќе се одржи од 7 до 9 април во Охрид, а ќе се одвива под мотото славење на иновациите во технологиите. Тимови на Фондот за иновации и технолошки развој ќе одржат работилница како да се подготват по квалитетни предлог проекти за четвртиот повик, со кои ќе се доделуваат 1450.000 евра, со кои ќе може да се поддржат 25 предпријатија. Компаниите имаат можност да добијат до 100.000 евра. Котвест оваа година го организираме под мотото славење на иновациите во технологиите и во тек сектора, и се надеваме дека сите стартапи кои што се заинтересирани ќе имаат можност да ги презентираат своите продукти таму, меѓутоа и оние индивидуалци кои што се бават со иновации, со програмирање и на тој начин поведуваат иновации, ќе имаат можност да учествуваат во маратонот кој што ќе трае 3 дена. Овој настан ќе биде организиран од 7 април до 9 и ќе има бројни содржини, каде што и фондот се вклучува со практична работилница како да се подготват по квалитетни предлог проекти за тековниот четврт повик, каде што компаниите имаат можност да добијат средства до 100.000 евра. Се надеваме дека овие работилници ќе помогнат и ќе генерираат добри идеи и квалитетни проекти од кои што фондот ќе има можност да избере и понатаму во текот на годината да ги финансира, изјави директорката на Фондот за иновации и технолошки развој Јасмина Поповска. Според Јасна Тренговска, кооснивач на Котфест фестивалот, е можност за младите иновативни луѓе од Македонија и надвор да се представат во интернационални рамки. Носиме голем број на интернационални експерти кои што на различен формат се дел од настанот, дали како спикери, ментори, жири, директна поддршка на тимовите кои учествуваат на Котфест маратонот. Целта ни е истите да можат да се доближат на некој начин до тој меѓународен интернационален технолошки свет, да добијат една таква видливост и да добијат валидација во рана фаза на нивните идеи, на нивните проекти. Од друга страна, исто со Котвестек фестивал, се трудиме да изградиме на нова заедница, нов начин на градење на технолошка заедница, каде што ги носиме сите битни и релевантни страни и фактори на технолошкиот екосистем, не само од Македонија, туку и од странство. Покровител и координатор на Котвестек фестивал е Фондот за иновации и технолошки развој. 20. март се одбележува како Светски ден на оралното здравје. Грижата за забите треба да започне од најмала возраст. Од мали децата треба да се научат да практикуваат навики кои што нема да ги оштетат забите. Но колку од нас ги практикуваат, или она што е поважно, колку мина од нас несовесно во текот на денот практикуваат навики кои што се штетни за забите. Не е залудно, рекле старите, дека здравјето кај човекот влегува преку устата. Кај многу општи болести, од кои некои се смртоносни, првите симптоми се јавуваат во оралната празнина. Стоматолозите и нивната експертиза имаат можност да ја диагностицираат и анализираат широката патологија кај своите пациенти и да ги воочат симптомите уште во раната фаза. Кај убавата насмевка чини 3 пати на ден одржување орална хигиена со четка и паста, викаме, и четкање со и употреба на конец, доколку е потребно, значи доколку има индикација за тоа, набиени заби. Убавата насмевка чини контролен преглед кај стоматолог на секои 6 месеци, значи тоа е 2 пати годишно. Еден контролен преглед на кој што стоматологот ќе ги увиди сите проблеми на забите, значи ќе укаже на правилна орална хигиена доколку
увиди дека пациентот неправилно ја одржува, ќе укаже на користење на четка и паста за заби кои што се наменски за проблематиката на забите на непцата кај пациентот и слично. Грижата за забите, предупредуваат стоматолозите, треба да започне уште од најмала возраст, но страф од заболекар, вели доктор Стојановска Алоска, имаат и повозрасни луѓе. Уште од најмали нозе, значи стравот треба да се искорени, ние се трудиме на малите пациенти да им овозможиме еден забавен престој кај нас преку боенките кои што наменски ги изработивме за нашата ординација, преку нашиот пристап кој што е крајно, да кажам, коректен према нив, на интересен, на забавен начин, инструментите да ги крстиме со имиња на од нивните јунаци од цртаните филмови, да им доближиме, да не е само болката и стравот од стоматолог, да се вистинска пречка за нивното недоаѓање на контролен преглед. Значи, треба сите да сватат дека парите и секако болката и стравот од стоматолог не се единствена пречка за да не доаѓаат на контролни прегледи на стоматолог. 20. март, светскиот ден на оралното здравје, е востановен од Светската дентална федерација, основана уште во далечната 1900 година во Париз. Основното училиште Живко Чинго од Велгоште денеска ќе го одбележи патрониот празник во рамки на пригодната програма што ќе се одржи во Центарот за култура Григор Прлечев во Охрид, е предвиден настап на училишниот хор, музички точки, драмска изведба на господја министерка, а ќе биде отворена изложба со ликовни дела изработени од учениците. На најдобрите ученици и на соработниците на училиштето ќе им бидат доделени награди и благодарници. Основното училиште Живко Чинго година одбележува 141 година од своето постоење. Пролетта на северната хемисфера започна денеска во 11 часот и 20 минути. Во исто време на јужната хемисфера настапи есента. Првиот пролетен ден во Македонија трае 12 часа и 5 минути. Сонцето изгреа во 5 часот и 39 минути, а ќе зајде во 17 часот и 44 минути. На првиот ден од пролетта времето во Македонија сончево и топло, а дневните температури од 15 до 21 степен. Наредниот викенд, ноќта помеѓу 25 и 26 март ќе започне летното сметање на времето со тоа што стрелките на часовникот ќе се поместат еден час напред. Во дневникот на ОДВА следува графички приказ на временската прогноза. Почитувани на регионалната телевизија ОДВА, го следевте првото издание на дневникот. Централниот дневник е во својот вообичаен термин во 20 часот, но се разбира вие до тогаш останете на програмата на регионалната ОДВА телевизија. Имајте пријатно попладне.